Ичице, спаси ги христијаните, свет, свет, светци, пресвет Господи. Вечниот Бог слезе и во Дева се всели, свет, свет, светци, пресвет Господи. Царот на сите и Господ дојде Адам да го преобрази. Свет, свет, светци, пресвет Господи. Мудреци од исток доаѓаат, дарови да принесат достојни. Свет, свет, светци, пресвет Господи. Да се поклонат на Господа во пештера родениот. Свет, свет, светци, пресвет Господи. Денешната оваа годишна поворка го означува, нели, вечерниот празник Бадник и Христовото раѓање, кој што доаѓа Божиќ. Така да, општина Кавадарец традиционално, еве, четврта година или трета по ред, трета година им поделуваме новогодишна чесиња. Оваа година морам да истакнем да кажам дека 200 кесиња кои што беа обезбедени се донација од Слога, нашата компанија, благодарност до нив. Така да, нашата вера почнува токму од тука, од Бадниковата вечера, од Христовото раѓање, да го одбележиме овој празник голем вечер, да си посакаме дома убави мигови, да си го скршиме лепчето по ричката, да се спадне кај најсреќниот кој ќе биде оваа година и да можеме да си живееме во мир и успокој. Годинашниве празници, ова е трета година како се спроведува Божиќна поворка, се поголема заинтересираност од дечињата, како во Кавадарци, така и во цела Македонија. Правевме проби минатиот месец на песната подобро да ја совладаат, правевме ѕвезди, која е праслика на ѕвездата што ги водела мудреците до пештерата каде што бил роден нашиот Господ Исус Христос. Целта е со милозвучниот глас на дечињата кои се најчисти душички да го објавиме сите заедно Христовото раѓање. Па вака сега, јас сум во Кавадарци 20 години, кога ќе си направам една ретроспектива, пред 20 години и денеска, зголемувањето на бројот на верниците е многу голем и така да може да се каже дека во последно време има многу млади луѓе што ги постат и постите, што се цркуваат и во двете цркви, бидејќи двете работат. Така да, пред 20 години и сега може да се каже дека е зголемен бројот на верниците за едно 50 до 60%. Па за Божиќ најбитно е, според мене, празникот да се помине во домашна атмосфера со нашите најблиски. Тоа е празник кој го зближува целото семејство. Впрочем, ова е еден од најважните христијански празници, заедно со, нели, Христовото воскресение и Великден, но, нели, ако не беше Божиќ и Христовото рождество, немаше да го има ни Великден. Затоа, нели, овој празник е многу важен за нас христијаните. Би сакал да упатам порака до верниците утре, сите заедно да дојдат да присуствуваат на светите божични литургии во црквите Света Петка и Свети Димитрија, па така онака како што доликува да го дочекаме Христовото рождество Божиќ, оние кои што постеле, кои што се исповедале да се причестат со светите Христови тајни, а останатите да земат учество во света литургија, заедно сите да се помолиме за здравје на нас и на нашите најблиски, па и на целата наша татковина. Уште еднаш ги поздравам верниците, Христос се роди, навистина се роди.